Токич Хоум Центар ви нуди материјали за мебел и тоа во повеќе од 30 различни бои и дезени на иверка, високосијаен медијапан, услуги кроење, машинско кантирање, оков за мебел и се друго што е потребно за производство на мебел. Нудат и душеци со мемори пена, 10 години гаранција и достава во вашиот дом. И најважно, професионална изработка на секаков вид на мебел. Следењето на современите трендови, компјутерски дизајн, стручноста на нивниот искусен тим и високиот квалитет на суровините го даваат најдобриот мебел по убедливо најдобри цени. Најново, плаќање со кредитни картички на Халк Банка и до 18 рати без камата. Токич Хоум Центар.